Where are we going anyway? To find someone. Who do you expect to find after 70 years? My father. Македонски филм ќе го држи главното внимание на публиката на 33-тото издание на Интернационалниот фестивал на филмска камера Браќа Манаки во Битола. Отварањето е на 15 септември со филмот Трето полувреме на Дарко Митревски, а завршницата е на 21 месецот со Балканот не е мртов во режија на Александар Поповски. Како се вика овој тим? Македонија. А тоа е свето име, бе, мамето ваше! Потрудете се да не го обрукате. Мислам дека ова редкост за една мала вака земја и да го започнеме да го завршиме фестивалот со македонски филм. Значи во скоро во сите програми имаме во секоја програмска целина имаме македонски филмови, а останатите документарните, играните и кратките форми легуваат во македонската панорама. Главната програма носи филмови на мајсторите на движичките слики на европскиот филм, како Италија, Португалија, Франција, Полска, Германија, но и од Русија и од Кина. Како фудбалски тим мислам дека ќе истрчаме со една добра фестивалска репрезентација во главната конкуренција за 33-тото издание. Ти е јетедукти, Ема, но не хандла ете бара ом стирка и контрол. Освен филмови на најавините лауреати Кристијан Бергер и Лучано Тиволи, чии дела ќе види публиката во Битола, на фестивалот и остварување на речи се сите кинематографии во Европа кои ги возбудуваа големите филмски фестивали како Кан, Берлин, Карлов и Вари. Земја во фокусот е Шведска. Ви нудиме 4 извршни сварувања, само ќе ги споменам Play или Игра, кој што минатата година го разбранува Канскиот фестивал, исто така и Мајмунки, кој освои над 20 награди. Дополнителната програма носи интересни работилници и конференции. Единствената и најдобрата асоциација на европски кинематографери Имаго, за прв пат во историјата на Имаго, правиме Балканска конференција на кинематографери. Во Битола ќе угостиме над 30 гости на 20, кои што специјално доваѓаат само за оваа конференција. Тоа се луѓе кои работат со светлина, креативни луѓе, луѓе кои ќе засакаат Македонија и ќе им го понудиме она најдоброто, преубавите слики од нашите локации, нашите места, така да цел ден на 20-ти Имаго заедно со Манакија работи оваа конференција. Исто така имаме прекрасна работилница за перспективата на снимање со Миладин Чолаковиќ, која работиме со едно ново издание, еден нов магазин кој излегува Лице во лице, кој што за прв пат во Македонија ќе излезе овој месец. Тоа е магазин кој што е направен од ентузијасти, ќе биде продаван од најзагрозените групи на граѓани и деца, и пола од профитот оди останува кај нив. Организаторите најавија рекорден број на гости кои ќе загарантираат дека Браќа Манаки ќе помине во вистинска фестивалска атмосфера.